Со Законот за изменување и дополнување на Законот за пензиско и инвалидско осигурување се предвиде нов начин на усогласување на пензиите, при што за пресметка на усогласувањето на пензиите се зема растот на трошоците за живот и растот на просечната плата. Со овој начин на усогласување на пензиите се овозможува реален пораст на пензии во однос на платите, односно како што ќе порасне просечната плата, во континуитет ќе растат и пензиите. Усогласувањето на пензија се врши според движењето на индексот на трошоците на живот во висина од 50% и порастот на просечно исплатената плата на сите вработени во Република Северна Македонија во висина од 50%. Пензијата, согласно новата методологија, се усогласува на 1 март и на 1 септември секоја година според процентот кој се добива како збир на порастот на индексот на трошоците на живот во претходното полугодие и процентот на пораст на просечно исплатената плата на сите вработени во Република Северна Македонија во претходното полугодие во однос на полугодието кое му претходи. Усогласувањето на мартовската пензија согласно методологијата ќе се зголеми за 8,4%, со што просечната пензија од 17.666 ќе се зголеми на 19.150 денари.